10.000 евра. Толку изгубил македонски државјанин при измама во трговија со криптовалути. Случајот бил пријавен во МВР, а го истражува одделот за компјутерски криминал. Тоа е една од 4 пријави годинава за оштетени македонски граѓани во трговијата со криптовалутите. Тројца од оштетените се од подрачјето на СВР Охрид, а еден е од подрачјето на СВР Велес. Во првиот случај се работи за повлекување парични средства преку инсталирана програма Supremo Mobile Assist, при што од трансакцијска сметка на пријавителот биле повлечени 224.457 денари, а износ од 99.000 денари биле резервирани. Во вториот пријавен случај, македонски граѓанин изгубил сума од 250 евра, купувајќи криптовалути преку непроверен линк. Третиот случај е со сумата од 10.000 евра. Четвртиот пак, според објаснувањето од МВР, е следниот. Се работи за доведување во заблуда дека пријавителот ќе поврати претходно изгубени средства на Fortrade, пошто споделил податоци од сметка на Binance и комерцијална банка. Веднаш потоа од страна на Binance сметката биле одземени $1.474, а од комерцијална банка уште $850. Поведени од овие примери, неодамна една од македонските банки упати и предупредување до клиентите. По укажувањата од МВР за измами преку наводни инвестиции во криптовалути, апелираме да бидете внимателни каде и како ги откривате вашите лични финансиски податоци. Криптовалутите станаа повторно атрактивни после претседателските избори во САД. Биткоинот до 5 ноември, денот кога беа изборите, вредеше нешто над $69.000. За непол месец од тогаш, надмина вредност од $95.000. Токму тој раст и атрактивност отвораат можности за заработки, но и за бројни ризици и измами. Еден од советите на познавачите е да се внимава во кои криптовалути се вложуваат средствата. Не треба да се верува на секоја криптовалута, има многу криптовалути кои што најверојатно ќе исчезнат, позади нив не стои сериозна организација, нема некоја сериозна технологија, ќе немаат некоја сериозна примена. Според универзитетскиот професор и председател на Комората за информатичко-комуникацијска технологија при Сојузот на стопанските комори на Македонија, Орце Симов, неопходно е пред какво било вложување да се направи сериозна анализа. Многу добро проучување на криптовалутата во која што се планира да се инвестира, која е незината позадина, каков тим стои позади таа криптовалута, на кои берзи се тргува, дали на сериозни берзи ја прифатиле за тргување. Слични насоки наведува и Дарко Симуновски, познавач на криптопазарот и автор на книгата Фундаменти на криптоиндустријата. Опасноста е кога некој не знае што прави. Таа е најголемата опасност. Значи, мора едукација, тоа е првата работа. Втора работа, мора да се инвестира одреден дел што може да го стават под ризик, затоа што секој инвестирање си има свој ризик. Значи, тука да бидеме јасни, без разлика може и на акции да биде ризично. Апсолутно. Според Симуновски, само 20% од валутите на криптопазарот може да се сметаат за постабилни. Голем дел од криптовалутите, може би 80% од сите тие токени што постојат илјадници во пазарите се базира на чисто на шпекулација. Но меѓутоа има и 20% би рекол квалитетни проекти и начинот на функционирање е прилично малку централизиран и функционира и зависи од луѓето што стојат зад проектот. Двајцата познавачи советуваат: држете се до докажаните криптовалути. Најдобро е да се инвестира во тие неколку познати криптовалути што се наоѓаат меѓу првите 10 на листата на криптовалутите. Биткоин е локомотивата што ги влече другите вагони, односно другите криптовалути. Значи се зависи од биткоин. Во Северна Македонија засега нема јасна регулација за тргување со криптовалутите, додека плаќањето со нив не е дозволено. Познавачите советуваат: носењето регулатива ќе донесе побезбедно тргување, но и бенефити за граѓаните и за државата. Тргувањето на тие берзи е на кај $300 милиарди дневно. Од тоа тие што ги поседуваат тие менувачници заработуваат, односно за нив останува одреден процент и тоа се значителни суми на пари. Доколку
Ние како земја тоа законски го овозможиме. Доколку тука функционираат такви менувачници, доколку се отварат компании што ќе го прават тоа, во Македонија ќе остануваат одредени вредности. Кога би се случило едно такво нешто, ние можеме да донесеме голем прилив на странски инвестиции во овој сектор, затоа што се уште ние сме во светска адаптација на крипто индустријата, така да се надевам дека тоа што поскоро би се случило и ќе донесеме многу инвестиции и отварање секако на многу работни места и прилив од даноци во буџетот на Македонија. Додека да се донесат регулативи, останува на граѓаните самите да бидат внимателни каде и како ги вложуваат сопствените средства. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.